Владата ќе применува нов начин за одлучување кои проекти ќе бидат капитални, а кои се со вредност поголема од 5 милиони евра. За нив ќе одлучува Комитет за јавни инвестиции, кои го чинат сите министри во владата. Денес ќе зборуваме за предлог идеи, кои што предлог идеи ќе се најдат на таа конечна листа. Не станува збор за проекти за кои што има обезбедено средства, туку станува збор за проекти кои што комитетот, кој што го сочинуваат речиси сите министри во владата, ќе носат одлуки за тоа дали проектите се важни, приоритетни и треба да се реализираат во периодот кој што следи. За премиерот Христијан Мицкоски, овој начин на работа е нова алатка за следење на големите проекти. Мислам дека вкупната вредност која што во овој момент е предметот овој документ е некаде околу нешто над 200 милијарди денари, отприлика околу 3,3 милијарди евра, ако не се лажам, за следните 5 години. За време на презентацијата од Министерството за финансии беше многу јасно објасната методологијата како се доаѓа до овие јавни инвестиции, така што тоа е озбилна бројка. Најголемиот дел од нив се проекти поврзани со градежништвото. Тоа значи дека ако го поделиме на 5 години, ако почнеме да ги реализираме и обезбедиме финансирање, тоа ќе значи некаде отприлика нешто над 600 милиони евра годишно. Сето останато, според Мицкоски, е работа на проектните менаџменти. Ние како влада ќе сториме сѐ за да обезбедиме финансирање, но понатаму делот на реализација кој што треба да го зголеми бруто домашниот производ не зависи само од владата, туку зависи и од проектниот менаџмент на самите изведувачи кои што би биле евентуални договорни органи за реализација на овие инвестиции.